Ova je Danka Ilijeva, žena farmera od Zrnovci. Поради тоа што нема соодветен водоснабдителен систем во ова село, таа е приморана секој ден на раце да носи десетици литри вода за своите кози. Те таа закачена туба е за вода, имам и дома, али само една јас може да докарам. Треба па три пат да се вратим за кози да докарам. Ја само за машината докарам што мрземе да измија неја. Што остане, остатото на кози се остава и не донасам више. Но ти многу тешко на успон ти да искараш 25 литра вода. А тоа што мораме да донесеме, а за кои се не може да изнесе толку волеја. Они пијат дека најдат, ако ќе и се пие, трпат. Трпат кои? Да. Са са пуштени, има некои не ќе да пијат на реката, на вајте, не ќе да пијат сака чиста вода пијат. Али ја па не може се да и донесе од чешмата на чиста вода. Преку проект, селото има обезбедено техничка вода која преку цевки се слева од околните ридови. Но во сушни години, како последните, овој систем нема вода. Нема вода. Шо е многу сушна годината и немаме вода ни, а таа ни е од планината до Вајде прека Црево и резерваро се слева и ние се ту распоредиме. И на чешмата горе има и тук секаде има. А сали поради сушта немаме вода. И мора да донасаме на туби, за да мијеме машините, а на козите не може да изнесеме оцено у кози и не може да изнесеме се. 64. Сдруженијето на бизнес жени во соработка со Институтот за комуникацијски студии во рамки на кампањата за застапување и лобирање Разбистри се, организираше тракалезна маса, токму на темата за достапноста, искористувањето и заштедата на води, каде се дискутираше за опасностите кои следуваат од немањето вода. Летово сте сите сведоци дека, мислам дека 62 дена немавме ни капка дожд. Температурите во Македонија во последнава деценија се зголемија за 1 степен Целзиусов, а во до 2025 година, значи за 1,9 степени Целзиусови и до 2050-та, потој до 2100-та година, рапидно ќе се зголемува температурата на воздухот, со тоа што ќе имаме се поголеми и подолги периоди кога ќе немаме атмосферски од природата ни капка дожд, ни капка вода. Во Зрновци поминува хидромелиоративниот систем на Калиманци, но многу често тој лев канал кој поминува таму е слабо функционален. Често се случува да нема вода или да има огромни губитоци на вода, поради тоа што каналот на многу места е сериозно оштетен. Немаме, значи, оноа Системско решавање на проблема, а тоа е затворени системи. Значи нема никој свето нема отворен систем за наводнување. Значи од тука доаѓа отворен систем, имаме големи загуби на вода. Имаме загадување на водата. Кога има организиран систем, дури и како тој со хидромелиоративниот систем на Калиманци, тогаш наводнувањето е барем малку полесно. Системот е значено оштетен и треба сериозно да се реновира. Но сепак, земјоделците имаат каков таков бенефит од него. Но делови од селото немаат воопшто никаков достап до вода. Решението е да се воспостави систем кој ќе биде достапен и за наводнување и за пиење на добитокот. Решението за да се докара вода, за да имат кои да вода пијат, за да може да ни докарат вода. Обштината. Ние сме тражили, али не ни се приклучили од таа вода за пиење шо е. Друг решение немаме.